Денеска сум тука во Куманово, во Куманово имавме неколку средби. Со кумановчани разговаравме за нивните проблеми, разговаравме она што навистина сакаат да го слушнат. Но разговаравме и за она што не се случува последниве децении тука во Куманово. Постојано се ветуваат политичари дека ќе се направат многу работи, но како што сите знаете, СДСМ тука владее многу долго. Но нема капитални инвестиции. На ова место позади мене требаше да има десетици, десетици странски инвестиции, бидејќи сите ветуваа голема индустриска зона. И овој градоначалник, и прошлиот градоначалник, и централни влади и така натака. Јас кога бев министер за транспорт, овде се започна една постапка и се обезбедија средства за индустриска зона. Да се испроектира, бидејќи без тоа не може. Но гледам дека ништо после тоа не е направено. Ако сакаме граѓаните на Куманово да останат тука во Куманово, да работат и да имаат добри примања, нас ни требаат странски инвестиции, а не само сува реторика. СДСМ тоа постојано го прави, со нивните ветувања дека ќе направат живот за сите, дека навистина ќе има многу проекти, но реалноста е сосема друга. Реалноста е ова позади мене што го гледате, реалноста е дека нема странска инвестиција. Добро е што некоја мала инвестиција може ќе се направи тука во Куманово. Кумановчани сакаат да живеат тука и нивните деца сакаат да им останат тука. Но да не заборавиме дека Куманово е еден од најголемите градови во Македонија, можам да речам најголем град после Скопје, каде што нема доволно инфраструктура, каде што нема доволно проекти, каде што нема доволно работни места и така натака и така натака. Затоа ВМРО-ДПМНЕ тргна на терен да разговара со граѓаните и со позитивна кампања преку нашата програма Обнова за Македонија секој еден граѓанин да се пронајде. Се надевам дека ќе посетиме многу места, ќе посетиме многу граѓани, ќе разговараме. Благодарност и до кумановчани што не примаат пред нивните дворови, да разговараме во нивните дворови. Се разбира, сите сакаме да ги почитуваме мерките, затоа и сме сите на дистанца со овие сите протоколи. Благодарам на кумановчани што имам убав прием. Јас ќе бидам тука постојано и се надевам дека ќе имаме една убава и позитивна кампања.